Имено веќе од минатата недела имаме двомесечен тренинг курс за основите на радиофармација, кој што е целосно финансиран и подржан од Меѓународната агенција за атомска енергија. Ние со Меѓународната агенција соработуваме веќе години наназад и всушност они веќе подпишавме договор за соработка и во соработка и со Институтот за позитронско емисиона томографија, со нашиот факултет, всушност се нафативме овој двомесечен курс да го организираме кај нас како домакини, каде што ќе бидат комплетно вклучени професорите од Факултетот за медицински науки, од студиската програма по фармација и ќе имаме професори кои што се експерти од оваа област од Европа, значи ќе имаме професори од Британија, од потоа од Италија, од Виена веројатно ќе дојдат и представници на агенцијата за атомска енергија и всушност ова е еден голем проект и за самата агенција, бидејќи во афричките земји станува еден интензивен развој на нуклеарна медицина и примена на радиоактивни изотопи во медицината. Како интегрален дел на делот за нуклеарна медицина и делот на примена на радиоактивни изотопи, односно делот за радиофармацевски препарати, каде што всушност треба кадар кој што е добро едуциран во основните, во оние базични делови. Агенцијата имаше голема доверба во нас, како институција зборам, и на тој начин и довери да имаме една група од за сега 20, веројатно 22 ќе бидат како крајна бројка, се уште има проблеми во доаѓањето. Тоа се дипломирани фармацевти и секоја држава делегираше по еден фармацевт од секоја земја, и тие беа делегирани од страна на Агенцијата за атомска енергија кај нас. Агенцијата ги покрива сите трошоци за реализација на овој двомесечен тренинг курс. Јас искрено се надевам со целиот наш капацитет и волја дека они ќе бидат на крај задоволни со знаењето кое што ќе го добијат. На крај ќе имаме еден завршен испит, после кој што нашиот универзитет ќе им даде сертификати кои што ќе бидат препознаени на територија на целиот континент Афрички зборон. Така, е сега моментално се на курсови овде на универзитетот во Седлче, колку што знам, предвидено е да го посетат и пет центрови. Да, они делот за пет ќе биде реализиран таму, потоа ќе посетиме и некои други институции кои што се врзани со делот на радиофармацијата, ќе ја посетиме и агенцијата за лекови каде што е целокупната регулатива, веројатно и дирекцијата за радиациона сигурност, така да ќе и планираме во втората половина на самиот курс да биде организирана малку повеќе практична обука. Така да сите они на некој начин после овие два месеци, кои што генерално е голем период за ваков тип на обука, меѓутоа од друга страна тоа е базичен курс, дека веројатно во најскоро дека они ќе бидат задоволни и дека всушност ќе добиеме, како да кажам, едни позитивни резултати, кои што резултати понатака веројатно ќе ни овозможат да и понатака се организираме и на некој начин баш сега разговаравме и со деканот да веројатно овој тип на едукација помине во перспективно во една летна или зимска школа каде што вратите ќе ги отвориме за сите оние кои што се заинтересирани. И ваше лично и професионално мислење, што значи за универзитетот Гоце Делчев што практично една таква агенција со таков рейтинг, со такво реноме во светот е избран универзитетот да учествува во ваков проект? Па веројатно има причина зашто избра нашиот универзитет. Нашите проекти се активни и пет центарот е дел од проект на агенцијата, потоа и нуклеарната медицина во кое што ќе биде во склоп на Штипската болница е всушност спект сете камерата која што е добиена на универзитетот е од Агенцијата за атомска енергија, што значи нашиот универзитет и во вакви услови, односно и во ова област, веќе почнува срамежливо, меѓутоа сигурно, мислам да станува препознатлив. Со самото тоа што овие сертификати ќе бидат дистрибуирани пред цел континент, ние веќе имаме мастер програма, имаме двајца студенти кои што треба да магистрираат во март месец, се првите студенти. Потоа е платформата, значи ние подпишавме договор, нашиот ректор подпиша договор со ректорот од универзитетот во Ферара во Италија, каде што со овој универзитет сме ќе бидеме ангажирани од страна на истата агенција да работиме на креирање на е платформа од истата оваа област. Така да веројатно има причина да биде таа доверба, а од друга страна мислам дека со целиот наш ангажман кој што сите тука заеднички, вклучително и вас, нели го даваме, мислам дека се тоа работи кои што од надвор се препознаваат и се ценат. Значи се работи за еден воркшоп, една практична работилница од
полето на радиофармацијата, имаме група на студенти и имаме група на докторанти и некои што работат веќе во фармацевските индустрии, главно во Северна Африка. Имаме значи партиципанти од најмалку 12 земји од Африка. Овие две недели ќе представуваат на нашиот универзитет и во пет центарот, кој што е единица на нашиот универзитет во Скопје. Денеска имаме воркшоп работилница од областта на примената на електрохемијата во радиофармацијата. Се обидуваме да направиме еден спој на теорија и на пракса и да видиме што може електрохемијата да помогне во радиофармацијата, како да дизајнираме еден радиофармацеутик, како да го карактеризираме со некои техники и со некои експерименти кои што се релативно едноставни, меѓутоа екстремно мојкни. Значи спремивме некои така адвансни предавања во кои што ќе во вториот дел од часов ќе можат во живо да видат што се може да се определи и како може да се окарактеризира еден радиофармацевт и зашто е битно да се употребуваат овие електрохемиски техники во радиофармацијата. Ова ќе биде на дополнето со уште една летна школа во текот на јуни месец. Очекуваме некои од тие студенти да бидат повторно тука, некои нови студенти, и овие се работилници поддржани од Агенцијата за атомска енергија на светско ниво од Виена, со функционирањето, со пуштањето во функција на нашиот пет центар во Скопје. Ние сме веќе еден репрезентативен регионален центар во областта на радиофармацијата. Од ова што можам да го видам и од прашањата што можам да ги постава до сега, се работи за исклучително талентирани студенти кои што имаат доста добро искуство во полето на фармацијата и на радиофармацијата, кои што знаат, имаат познавање од другите области кои што се релевантни за радиофармацијата и знаат да дискутираат, знаат да постават релевантни прашања, знаат да дизајнираат експерименти, и сето тоа навистина нас ни дава една голема мотивација да продолжиме со ваквата работа. Оно што е многу битно, што сакам да го нагласам, е дека многу често се мисли дека на нашиот универзитет и на нашиот факултет нема ништо, нема опрема, почнуваат по емисиите да првото прашање да го представуваат со прашања од областта за екипираноста на медицинскиот факултет, а не знаат што све имаме и не знаат какви кадри имаме, стварно новинарите, не знаат дека ги имаме 20 од 10 нецитирани автори во Македонија, не знаат дека имаме опрема со која што на светско ниво можеме да бидеме конкурентни, не знаат дека се прават експерименти на нашиот факултет на кој што многу центри можат да позавидат. Овие школи, организацијата и довербата од Агенцијата за атомска енергија од Виена е само доказ за тоа дека тие ги знаат предусловите, знаат каков квалитет се поседува тука и затоа тие школи на нашиот универзитет и на нашиот факултет се одржуваат. Currently I'm working at the Egyptian Atomic Energy Authority, labeled compound department. I'm a pharmacist, I have two majors, labeling compounds, radiopharmacy, and medicinal chemistry, pharmaceutical chemistry and drug design. So I work parallel. At my department, at the Egyptian Atomic Energy Authority, we label compound for research purposes, like therapeutically, for therapeutic uses, or diagnostic uses, and hopefully for drug kinetic uses. The second part of my work is at the university, part of my thesis actually, is to design new compounds for specific molecular targets, targeted therapy. So this is in short what I do. So far we have been attending lectures about radiopharmacy, physical aspects of radiopharmacy, quality control, general quality control in pharmaceutical preparations, and now electrochemistry. The experience has been so great. Most of the lectures until yesterday were somehow basics for pharmacists, yet they were very useful, but now it's getting advanced. I'm very interested in this lecture, and the yesterday lecture was very amazing for me. It added so much information. I'm talking about myself. I hope the colleagues feel so. Mostly, I'm going to implement the quality control aspect.
I don't know if there will be something else that I can add, but mostly the quality control and radioprotective aspects of these lectures. Can you make use of my in my country? I'm a pharmacist as well, and then I work at the hospital in Mali as heading the pharmacy department, and then also I'm a teacher at the University of at the Faculty of Pharmacy. I teach pharmacology. And as you see here, we came as a group from diverse African countries, almost 20 African countries, attending this training course on radiopharmacy. That is actually very useful for most of our African countries. Some have different experience compared to others. Some will be starting implementing nuclear medicine. Some others have experience, as you see with Egypt, maybe Morocco and some part of Southern African countries. But as Mali, we're just starting now the nuclear medicine service or department. And then this training will be useful for most of us having different background in the group. As you see, we have pharmacists, biological engineers, we have radiographers. Actually, it's a mix of different people from all over Africa. So. But I don't have much experience with the educational system of Macedonia, but from what I see, of course, the infrastructure are a little bit better from the country I'm coming. It's a very low or very low income country. Mali is one of the poorest in Africa. So, but when it's come to university, things are almost, as it says, universal in a way. But so far, from the lecture we have heard from Skopje to Stipi here, you can see that my English is not so good, I speak French as well. Dedicated teachers and dedicated lecturers with us, a lot of experience, we can see from the practical work. And then so we, as you see, coming from different background as we are, some were quite basic for some of us, but from yesterday, as she mentioned later on, we have seen now coming up to this nuclear radiopharmaceutical activity, mainly on the physiological aspect, like radiobiology, now radiochemistry, reminding us some of our electrochemistry some years ago. But I think the lecturing is quite acceptable in a way from my own experience. Of course, you have different professors, different fields and different way of transmitting. Maybe it's the experience of each of the teacher you can see from what you hear. So. We visited the museum and something like from some touristic reason, but for the hospital, we are planning to visit this pathophysiologic department in Skopje to see how things are done, and hopefully visiting other settings which can apply radiopharmaceuticals or nuclear medicine facilities in Macedonia. We will be very happy to share experiences from them. Yeah, I think it's look quite a very nice. We have traveled from Skopje to Stipje, and the roads are okay, and then but it's a bit of snow. Skopje is quite a very calm and then but small city as well, but very beautiful, having a lot of things to see. What is interesting, myself, I knew about Mother Teresa, but I didn't know that she was from Macedonia. So, but that's, you have great history, I think. And that could be shared. It's a nice experience we have so far.